Здраво, се вклучувам повторно и зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 24 март, а тоа е Светски ден на студентите. Јас и во минатото имам зборувано за оваа тема. Имам кажано дека за Светскиот ден на студентите се користат три датуми во годината. Зборував и за статусот на студентите во општеството. Се види, студент е голема работа. Сите знаеме што значат студентските протести од 1968 година. Студентите се во состојба да дури и да урнат лада, но не треба да го злоупотребуваат тоа. Се види, студент е голема работа. По завршувањето на студиите треба да се бара работа и се разбира да се продолжи со наука. Без наука нема ништо. Убаво е да се студира, од латински студиум, проучува, да се надградува. Важно е да се оди напред. Важна е секоја една наука, без разлика дали е природна, општествена, јазик и слично. Нема повеќе или помалку важни или неважни. Сите се важни. Најважно е да се учи тоа што сака да се учи. Романската поговорка гласи: „Човекот учи додека е жив.“ Према тоа, изговорите кои ги слушаме тука, пред се од пензионерите, дека цел живот се така учени, не само што не држи место, туку и се множи со нула. И во секоја наука, до вчера со години се мислело едно, денес се испаѓа ново дека е и не можеме да не го прифаќаме новово кое е точно, само затоа што претходно до вчера било, не знам, толку години така. Утре ќе испадне нешто ново, па денешново ќе биде старо и така одат тие работи во науката. Во секоја една наука. Према тоа, тоа не смее да се прифаќа. Јас тоа не сакам ниту да го слушнам, а камоли да го прифатам. Отстапки по тоа прашање нема. Ова не е пазар да се пазариме и ценкаме, се знаат правилата, стандардите во науката, да продолжиме да ги надградуваме науките. До нареден пат, поздрав!